Добро вечер, јас сум Васко Ефтов, вие сте на вистинското место, емисија во Центар. За вечера ви подготвивме две телевизиски досија. Едното посветено на правењето и дедањето на даночните пирамиди, а второто на приватизацијата на тикве. Останете со нас, почнуваме веднаш. Пред околу два месеци во оваа емисија отворивме одредена тема која е толку актуелна и деновиве, а тоа е наводната тајна средба, која во кабинетот на премиерот Владо Бучковски се одржа некаде пред околу два месеци. На таа тајна средба, освен македонскиот премиер, биле присутни и претседателот Бранко Царенковски, потпретседателот на владата Радмила Шекеринска, министерот за финанси Никола Поповски и директорката на управата за јавни приходи госпоѓа Петра Митева. На таа средба се разговарала за неколку фирми, меѓу другото и за проблема со даночните пирамиди. Да видиме една генеза на изјави и работи кои се изнакажа во изминатите неколку недели и месеци по нашата најава за постоење на таква тајна средба во владениот кабинет. Се говори дека имала некоја тајна средба во владата пред месец и пол, каде што министерот за финанси поборал од вас подршка да се отворат истраги во фирмите на одредени компании кои се блиски до вас или на вашите советници во владата, не знам, господинот Цвето Јанески во Тиквеш или господинот Торце Камчев и така натам. Дали имаше таква средба и дали Поповски доби одврзани раци од вас да ја спроведи таа истрага? Прв пат слушам за таква работа. Па некада тој пред месец и пол дена, ми се чини дека господинот Црвенковски, господинот Поповски, ако не се лажам Шекеринска, врвното раководство на СДСМ плюс госпоѓата Петра Митрева, генералниот директор на јавните приходи. Ако сум бил на таква средба, веројатно на вакво прашање би одговорил дека да, сме направиле таква средба, но... Само неколку дена подосна, после овој демант на премиерот, министерот за финанси Никола Поповски во своето интервју во вечер потврдува дека е одржана таква средба во кабинетот на премиерот. И од тогаш понатаму почнува да се одмотува клопчето на откривање на даночната пирамида. Се понатаму е веќе историја. Јас само едно би им порачал. Знаат дека најмалку 50 компании во Република Македонија од денес понатаму не треба мирно да спијат. Оние кои честно си работат, не треба воопшто да се грижат. Оние кои ја користеле даношната визија како дополнителни извори на средства, ќе бидат натапени на државата. Јас сум свесен дека во општеството ќе има отпор кон таа работа, особено од оние луѓе кои ги контролираат во општеството институциите, не на директен начин, туку на индиректен начин, па и медиумите и други институции. Мислите на бизнес олигархија? Мислам, да. Меѓутоа, ние таа борба ќе истираме до крај. Според сите сознања кои пред два месеци располагавме, а Бога ми располагаме и денес, на таа тајна средба во кабинетот на господин Владо Бучковски на тапет биле стајни 4 случаи. Првиот случај е за градење на одредени даночни пирамиди. Целиот случај е рубрициран под графата шифра Бенетон. Односно се работи за одреден кафич во строгиот центар на Скопје кој е сопственик на господинот Мисајловски кој сега во затвор и целиот случај на откривање на даночна пирамида е на тој начин рубрициран. Вториот случај е приватизацијата на Тиквеш, односно влегувањето на господинот Цвето Јанески во овој винарски комбинат. Третиот случај е Орка Спорт и четвртиот случај се работи за одредена веледрогерија со чиј сопственик не имавме интервју во нашата мината емисија. Од тие причини ние во оваа емисија ќе проследиме две досија. Едното досие е за Орка и второто досие е за приватизацијата на Тиквеш. Целиот систем на изградба на даночните пирамиди започнал некаде во 2000 година кога воведен тој закон на додадена вредност. Во првите две години, во 2000 и 2001 година, се работи за малверзации со поситен износ на средства. Меѓутоа, како проѓа времето, така се зголемува обртот на тие средства. Некаде во 2002 година, пред самите избори, обемот на трансакциите станал се поголем. За веќе во 2003 и во 2004 година, тој обем да достигне до одредени многу високи граници. Целиот систем на тие даночни пирамиди почева на две клучни фирми, првата и предпоследната фирма во Синџирот. Во жаргонот на даночните инспекции, првата фирма се нарекува фирма Будала и таа фирма всушност почнува све. Фирмата се регистрира, во првата година од своето постоење не е обврзник за плакање на данок на додадена вредност и во таа година таа може да емитува многу даночни обврзници кои подоста не може да бидат контролирани. Предпоследната фирма е всушност фирмата која го прекинува тој синџир на плакење или повлекување на данок. Обично преку таа фирма подоцна се реализира одредена сделка за извоз надвор од Република Македонија и на тој начин целата таа даночна вертикала на одреден начин се става ад акта. На крајот
Сите тие средства од даночната пирамида се враќаат кај првата фирма. И тука се јава клучното прашање, како тие средства подоцна да бидат повлечени и извлечени од прометот на Република Македонија, односно да може да бидат кеш поделени помеѓу играчите во таа даночна пирамида. Најчестата форма која се користи во Република Македонија е средствата да бидат извлекувани врз основа на побарување за откуп на земјоделски производи. Од тие причини, Министерството за финанси па и Народната банка веќе вршат засилени контроли кај деловните банки, кои се тие даночни субјекти кои побарале преку деловните банки да им бидат исплатени средства за откуп на земјоделски производи. Сите истраги покажуваат дека станува збор за две банки преку кои се исплакени најголем дел од средствата за тие даночни пирамиди. Имињата на тие две банки ние ги знаеме, меѓутоа во истина на истрагата не би ги соопштиле во оваа емисија. Меѓутоа можеме барем да дадеме одредени насоки во кои би можеле да се движат. Едната банка неодамна беше во одредени финансиски проблеми и потпана под ингеренции на Народната банка, додека втората банка е одредена сериозна банка во која е влезен и странски капитал во Република Македонија. Формата откуп на земјоделски производи е многу погодна за перење на пари, бидејќи сите тие откупи на земјоделски производи се вршат во кеш. И тоа, според нашата законска регулатива, има овозможува на луѓето кои се регистрирани за откуп на земјоделски производи да ваат големи количества на пари. Подоцна, така откупените, наводно, откупените земјоделски производи се извезуваат надвор од Република Македонија. Најчесто, таквите извозни трансакции се фиктивни, бидејќи во целиот систем на даночна пирамида мора да биде вклучена и царината. Односно, царината треба да биде таа која треба да верифицира дека тој фиктивен извоз е всушност реализиран. Откако целата таа даночна пирамида поминува низ царинските вентили, тогаш процедурата за натамошна реализација на целиот процес е многу едноставна. Најчесто во Врање или во Петрич, играчите од даночната пирамида се ноѓат и со одредено мезе, со софра ги делат парите, кои колку заслужил. Постојат се 4 модели на градење на даночни пирамиди кои се интересни за овој наш случај. Првата варијанта е отворање на фирма во Западна Македонија, во Шупковица на пример. Меѓутоа во конкретниот случај бројот на албански фирми кои се регистрирани и преку кои се градени одредени даночни пирамиди е многу мал. Истрагите кои се направени во Западна Македонија покажуваат дека тие фирми се сушност минорни, бидејќи албанците се на некој начин традиционалисти и те и понатаму се бават со трговија со дрога, оружје и останати стоки кои се недозволени. Вториот модел на градење на даночни пирамиди е во делот на градежништвото, бидејќи најголем дел од тие градежни работи се плаќаат во кеш и тоа е многу погодна почва за перење на пари. Третиот дел, односно третиот модел на градење на даночни пирамиди е во делот на интелектуални услуги. Било да се работи за рекламни агенции, било да се работи за одредени фирми кои дават најразлични консалтинг услуги. И последниот модел, кај што ќе биде ставен акцентот најмногу веројатно во наредниот период, е дека во Република Македонија, според сите показатели кои дошле до сега даночните органи, излегува дека се произведат многу повеќе компјутери и се извезуваат отколку во Малезија, која важи за земјата која се извезува најмногу компјутерска опрема во светот. Бројот на фирмите кои произведат и извезуваат компјутерска опрема, а кои се вклучени во градењето на овие даночни пирамиди, од ден на ден станува се поголем. И веројатно тука можеме да очекуваме многу интересни сознанија. Иако очекувањата на јавноста се подгреани дека во ова даночна пирамида и во откривањето на целата таа афера ќе паднат и многу крупни директорски глави, веројатно за тоа нема да стане збор. Најчесто во истрагите околу тие даночни пирамиди завршуваат во затвор луѓето кои за одредена провизија го градат целиот тој систем. Процедурата е многу едноставна. Одреден број на луѓе за одредена сума на пари регистрираат многу фирми низ Република Македонија, без разлика дали станува збор за Западна или за Источна Македонија. Луѓето ги регистрираат фирмите. Регистрацијата се обавува експресно, бидејќи постојат луѓе кои се задолжени за тоа во рамките на самите судови и кои се на страната на луѓето кои ги градат тие даночни пирамиди. Од мноштвото на фирми подоцна се рефлектираат мноштво на даночни пријави и фактури во еден или во друг правец. Поидени фирми во Република Македонија и поидени силни и мокни поединци располагаат со регистрирани меѓу 40 и 100 фирми кои го користат во градењето на таа даночна пирамида. И кога сето тоа ќе се собери на купче, станува збор за огромни количества на пари. За целиот тој систем на даночни пирамиди да функционира, позади нив мора да стои некој кој е мозокот на целата таа операција. И најчесто како мозок на целата таа операција се јавува некој од големите финансиски мокници во државата. Меѓутоа, како што обично бива, мозокот секогаш останува заштитен, а луѓето кои одат во затвор и кои се жртви на тие даночни полициски истраги се сепак луѓето кои за одредена провизија, свесно или несвесно, се вклучуваат во градењето на тие даночни пирамиди. Од тие причини сум скептичен дека воопшто некој крупно директорско име ќе падне како жртва на истрагата околу даночните пирамиди и покрај сите оптимистички најави ќе доаѓаат од македонската влада. Оправдано или неоправдано, првата асоциација на спомнување на секоја даночна пирамида упатува на фирмата Орка Спорт. Случајот Орка
беше дел од пакетот кој се отвори на таа тајна седница во кабинетот на господинот Владо Бучковски пред два месеци. Станува збор за наводни даночни малверзации направени пред 2 до 3 години, кога се уште на чело на државата се наоѓа владата на ВМРО-ДПМН. Како резултат на таа даночна афера, отворени се разни процеси во самата даночна управа на Република Македонија, па дури се направени одредени кадровски смени на највисоко ниво во самата даночна управа на градот Скопје. Тони Камчев, обично првата асоциација на вас е велат доктор за пирамиди. Дали знаете да градите добри даночни пирамиди? Ја не се учествувал во ниједна даночна пирамида. А зошто секоја прва асоциација на даночна пирамида е на Орка Спорт? Имате некој објаснување? Па имаше проблем пред 3 години со еден записник од управата за јавни приходи. Министерството за финансии денеска потврди дека директорот на Скопската даночна управа Сезеј Реџапагич е разрешен поради злоупотреба на законот за ДДВ. Неофицијално, сомневањата за злоупотреба на ДДВ се нерегуларното враќање на овој данок врз основа на фиктивни фактури, посебно кај холдингот од фирми каде неодамна во контрола влегоа огромен број инспектори, како и 40-тината капитално поврзани фирми на собственикот на Мотор Коач Индустри. Во врска со тој записник го сменија тогашниот директор на Скопската филијала на управзани приходи? Не, во тоа време беше, во врска со тој записник го сменија законот за додадена вредност. После тој записник. Директорот на управата за јавни приходи на Скопската, замислите за Реџапагич, да. Воопшто не беше поврзан тогаш околу нашиот случај, беше околу другиот случај. Станува збор за две фирми. Едната Хилдербрас, другата Текст, двете поврзани со вас и двете фирми, наводно, според сознанијата со кои ние располагаме, сгаснуваат со лажна изјава за стечај во рок од 24 сати не, и не го плаќа данокот. Не, добро, шпекулација милион. Добро, затоа ве побаравме да кажете вистината. Милион. Ниту пак после тоа кривичната пријава што ја беше доставена, беше за некој даночно затајување. Таа беше за потикнување за стечај. Тоа е кривичната пријава. Тоа е кривичната пријава. Даночните власти ја терат од компанијата Орка, дека со лажно фрлање во стечај на тие две фирми за кои претходно говорев, Хилдербрас и Текст, успеле да оштетат државата за околу 2 милиони евра или околу 128 милиони денари. Уште истиот ден, врз база на судската одлука, тие средства се пресфрлени од Министерството за финансии на сметката на компанијата Орка. Подоцна даночната управа се обидува тие средства да ги поврати со блокада на сметката и финансиското работење на компанијата Орка, меѓутоа како што претходно кажавме, станува збор за еден лаверинт од фирми. Колку фирми се на овој начин поврзани со Орка Спорт? Дали да речеме имате многу сестрински фирми? Што значи тоа сестрински фирми? Па не знам, фирми кои некои вработени во Орка, ваши роднини, вие лично. Не, точно. Не, тоа во доминот на шпекулации не сакавме да ги демонтираме, сакавме да оставиме на правдата, на законот, на судовите, па и на крајот на записниците на управата за јавни приходи. Веројатно и самиот би направил грешка ако се обидам да го погодам сегашното име на компанијата Орка. Името нова компанија во изминатите неколку години толку често се менува што дури веројатно и самите собственици денес тешко би го погодиле вистинскиот назив на фирмата. Според сите сознанија со кои ние располагаме, сегашното име нова компанија е Орка Хор, која е регистрирана со седиште во градот Кавадарци. Што тоа значи? Според сознанијата со кои располага даночната полиција на Република Македонија, фирмата Орка на овој или на овој начин околу себе врзува околу 70 фирми сателити кои гравитираат во функционирањето на целиот тој холдинг. На таа средба на која првпат се разговарало за некои даночни малверзации се 4 фирми, меѓу тие 4 фирми и Орка Спорт. И тоа проструи низ јавноста, никој пред 2 месеци. Никој тоа не го демантираше и тоа станува да лебди. Замислите за ново сега што е за даночна пирамида што е објавена сега. Да. Записите на време. Не. Ниту била контрола. Кај нас ниту пак дошле луѓето од финансовата полиција кој што го работи случајот, ниту пак имаме било каква поврзаност или фактура во однос на некаква даночна пирамида или пак некакви плаќања кон фирмите. Зашто вас постојано ве врзува со тие даночни пирамиди? Имате некој објаснување? Точно е дека една фирма во 2002 година е покренато стечај и кој што стечај е после објавување во Службен весник, после чекање на доверителите и после законските, сите можни законски рокови, фирмата е изгасена. Добро, на таа фирма и остана одредени обврски на неплатен данок? Јас мислам не. Значи,
купува се све регуларно. Каде? Во таа постапка. Ако не било регуларно, зарем Врховниот суд ќе донел пресуда? На 3 јуни оваа година судот ја преиначува својата одлука од пред 2 години и ги наложува на компанијата Орка да ги врати тие добиени 128 милиони денари од страна на Министерството за финанси, меѓутоа тие средства денес треба да ги врати со камата и нивниот износ изнесува некаде околу 162 милиони денари, односно некаде повеќе од околу 2,5 милиони евра. Управата за земни приходи и градска организација бара да ви се блокира имотот и да не ви се исплата средствата. Може да бараме све, така? Законската одредба во Законот за дадена вредност. Добро. И во Законот за регистрација на компаниите, и во Законот за стечај, и во Законот за ликвидација е јасен. Добро. Судиите, тие толку напаѓани луѓе, се во постапките околу регистрацијата, околу ликвидацијата, околу стечајот, тие ги почитуваат законите кои што се во момент на сила во Република Македонија. Како што дознаваме во криминалниот ланец на нерегуларно враќање на ДДВ, со што е празната државната каса, покрај одговорните лица во управата за јавни приходи, биле вмешани и лица од правдата, и тоа еден извршен судија од Скопскиот основен суд и двајца од апелациониот. МВР неодамна официјално соопшти за сознанијата за злоупотреба на законот за ДДВ. Сакате да кажете дека законските решенија погодуваат да не се плаќа данок и да се прават даночни пирамиди? Нашиот закон за додадена вредност е одличен. Меѓутоа за можда за Германија, Англија, Франција, каде што системот функционира на многу подруг начин и свеста на даночните обврзи се различна. И како се гради на даночна пирамида? Го слушаме тоа 3 години. Добро. Така. Добро. Ако е така, зашто законот не е променет? Законот е променет само во една работа. До 2003 година неплаќањето на данокот на дадена вредност не беше третиран како кривично дело, како затајување на данок. Тоа значи дека фирмите одговара само со основачкиот капитал. Точно. За да функционира еден систем на даночна пирамида успешно, освен споменатите субјекти, луѓето кои ги отвараат фирмите, луѓето кои работат на царени и луѓето кои работат од даночната управа кои прогледуваат низ прсти, потребен уште еден систем, а тоа е судството, односно делот за регистрација на компаниите и делот за фрлањето во стечај на дадените компании. Денес во Македонија може без малку да регистрира компанија кој ќе стигне и кој ќе сака. Сите тие луѓе се потенцијални учесници во таа даночна пирамида. Од околу 100.000 фирми кои денес функционираат во Република Македонија, поголем дел од фирмите функционираат можеби како дел од тој систем на даночните пирамиди и никој за тоа да не биде свесен, бидејќи во првите неколку години од нивното функционирање тие фирми всушност не учествуваат во тој синџер на плаќање на данок на додадена вредност. А сето тоа е направено и доведено со проблематичната регистрација на компаниите. Цело време викаме судовите се криви за ова, судиите биле криви за вака, судиите. Тие имаат закон за регистрација. Вие ќе му однесете компанија, нотарски заверена, тој мора да ја регистрира за 24 сата. Што ви е крив тој судија таму кој ќе ви донесе регистрацијата? Или кој ќе му доставите дека фирмата сакате да ја угасите, да лезе во стечај или во ликвидација или во гасење, да не ви ја изгаси? На база на кои документи? Он не може тој ке вас да направи. Има 100.000 компании во Македонија. Во, што ги збориме, компаниите на островите, офшор компаниите, или било каде, се знае адреса на фирма, се знае одговорен човек на фирма, се знае кој може да биде директор во компанијата. Може да се формира 100 фирми во Шипковица или во било кои други места, да се регистрират на имење на луѓе кои не постојат, тие да рефлектират разни фактури и други обврски во државата и никој да не му застане на пат на тоа. Не мора Шипковица, може во Скопје, на било која адреса. Вас никој не ме прашу кој регистрирате фирма на која адреса, на било кој стан во аеродром. И тоа е масовна појава? Но не, веќе чим има таква идеја, чим законот овозможува, нормално дека има луѓе кои што тоа користат. Добро, ви дошло ли некој вас да ви рече, слушај, господине Камчев, јас имам фирма на која никој не знае, нека се води на некој туѓо име, или имам 10 такви фирми, или имам 50, и можам да ви дам толку и толку фактури, или не знам да ви направам тоа и тоа, и можете да изиграте државата. Сте имале така? Видите, сепак ние сме премногу озбилна компанија. Сеѓе од 200 вработени. Не, велам дека мора да прифатите, не го дал би дошол некој. Директно некој да дојде да се понуди, немало сум слушал. Знам, се движам из градот, знам сето тоа како функционира. Тоа веројатно го знаат сите. Тоа не е ништо ново. Ово што се откри сега не е ништо ново. Една работа веројатно сите ја занемаруваме, а тоа е фактот дека од прометот на Република Македонија во еден извесен период во траење од 1, 2 или 3 години се испумпани
повеќе од десетици на милиони евра. Прашањето е како е возможно од прометот да се испумпа толку многу пари, а никој да не биде алармиран во оваа држава, без разлика дали во тој синџер лигуваат банки, данашна управа, царина или редица на други институции на системот. Две фирми имаат извадено во готово ефектива 1,5 милиона денара. Во готово. Што мислите? Кој ги имал тие пари? Тие луѓе што се у притвор се луѓе кои што работеле за одредена провизија? Трета работа. Не се знаело тоа. Која банка може да даде 30 милиона евра во готовина денеска? Тоа било ланец. Тоа е многу пара. Ама законски е тоа. Ние збориме за нешто што е законски. Колку обврска? Освен вербален доказ дека тоа го правеле некоја група на луѓе или некоја група на фирми. Нема да има материјален доказ. Колку, господине Канчев, е потребно за да се добие одредена сделка, да се плати, за да може да се направи одредена добра инвестиција? Не знам, вашето име постојано го спомнува во врска со таа инвестиција со која падна господине Доджако. Како иде таа процедура? Се вовате во ДУИ, фаќате врски, одите во Тетова, сите во пицерија. Не, не врска, тоа. Давате нешто во куфрче? Конструкцијата на бившиот премиер. Добро, за некаква пицерија, за некаква комбинација, бившиот премиер рече дека вие сте дали изјава во полиција. Не е точно. Лага и клевета. Мафташ и со седе. На сниман разговор против законски, тоа е кривично дело. Добро, значи тоа е ваш глас веројатно. Кај ве снимале? Можеме јас и вие по телефон да збориме да не снимаат. Тоа не е дозволено. Дома, веројатно не бил мој некој разговор со вас снимен, него било нешто друго веројатно. Мислам дека обвинителот даде изјава. А што е на талента? Вие сте ја слушнале талент? Не. Како сте потеја контакт со ДУИ? Јас. Па не јас, знам. Не, видите, случајно. Еден од луѓето. Ако Буџако не седи до пицерија, значи не седи некој друг веројатно. Не, нема врска, еден од луѓето што се собственици на таа локација беше бивш работен во моја продавница. Еден од луѓето. И целата конструкција мене обвинуваат за тоа во ред. Не можам ни да демантирам ни да докажам дека е така или вака. Буџако го искористил дискреционото право што му го дава законот за продажба на земјиште во државна собственост и во четири очи му го продал земјиштето на Камчев, кој според нашите извори за потребите на сделката отворил мешовита фирма со свој бизнис партнер, на чие име се води сега државниот плац. Беше ли се чисто во таа процедура? Дали ви помогна некој од ДУИ? Повторно лудирате на мене. Јас контакт со таква локација сум немал. Добро, вие не стоите за таа локација. Па ја да стојам до секој ќе изградев. Нели вика стојам позади ова, стојам позади тоа, стојам позади. Кој стои тога за таа локација? Па веројатно луѓе од ДУИ. Па не знам, таму се спомнуваше дека стоите вие, дека тоа е на име на фирма на вашата поранешна сопруга, тоа не беше воопшто демантирано понатаму и така натаму и така натаму. Апсолутно. Која е регистрирана на некои острови во Карибските мориња? Не, немам појма. Стварно немам појма, мислам, нема везе. Добра е конструкција, приказката беше дека шпанското чудо, веројатно затоа што работевме со Шпанија, со тие компании, дека тоа така се објави, дека беше ставено во некаква програма, дека тоа е наш дел од бизнисот. Основниот суд еден ја отфрли првично изречената времена мерка на Македонска текстил група, бидејќи земиштето до площадот од Македонија сменило собственик. Македонска текстил група земиштето веднаш по објавувањето на скандалот го дала под хипотека на Global Finance Group од Сейшелските острови, застапувана од случајно или не Олга Костовска, сопруга на директорот на Орка Јордан Камчев. Поради тоа, судот ја отфрла времената мерка за забрана на Македонска текстил група и изрече времена мерка против Global Finance Group со забрана да врши реализација на хипотеката и какви било други дејства поврзани со спорната локација. Вие немате врска, значи сега, со таа локација во строгиот центар на Скопје? Како компанија не, никако личност, како Камчев Јордан не. Добро, знаете нешто за тоа? Јас стварно па не гледам тука и што е спорно со таа локација. Не, не велам дали е спорно, дали ви нешто знаете. Не, знаете, јас знам само... Разговараме некој 15 на минути, ви постојано велите неправедно, но винуваат. Знаете, никој мене не ме обвинува. Никој не го винува камерманот по земјене. Не го обвинува вас. Зашто? Па не знам. Ајде за Д9 го апсолвиравме, ми ги тоа да видиме што е со оваа локација. Площадот беше продаден на компанија која што не е во никаков однос, врска со компаниите што се на Орка. А со има, вас? Па има деловен однос, ви кажав, човекот што работел имал деловен однос со нас. И сите го поврзуваат тоа. Точно утре, ако он успее да гради нешто, може да јас ќе земам дуќан таму. И тоа нема да е моја зграда. Може да купам дуќан, може да земам под кирија дуќан.
ако имам бизнес. Меѓутоа собственост врз локацијата значи, немам. Значи, некој што работи кај вас има толку пари, не, да може да купи такво... Работеше. Работеше. Толку добро ги плакете? До пред 4 години. Толку добро ги плакете? Не. Чекайте, работеше и работи 4 години. Човекот има приватен бизнес, беше акционер, беше функционер во ДПА, беше омештамо, јас не знам кој стои позади тоа све. Можно ли е да стоите вие, а да фигурира некој друг? Практично, и теоретски ја прашам. Ако можно, да. По сите муабети може, све може. Дали тоа се прави? Може утре да окупам тоа. А би окупили ли? Например, или стоковна куќа. Дали сте заинтересирани? Нормално, ако да, добра цена и за стоковна куќа, да. Добро, 25 евра е добра цена за вас, за таа локација? Или е ниска? Па ја гледаме денеска дека исто по таа цена се продадени еден куп локации. На Туш, на Лукоил, на слично. Значи, се, таа е цената, таа е законска цена. И зашо тоа го сменја Буџако? Јас во тоа време бев и отсутен. 30 дена бев надвор, бев во Кини, во Хонг Конг. Меѓутоа, мислам дека беше... Се знаете со Буџако? Мислам дека по... Не. Сте имали контакт со некој Дуј? Немам врска со Дуј, поготово немам врска. Со ниту еден член од Дуј не се знам. Мислам, ми закачи етикетата без врска. Ако со внимание го последивте претходното интервју, веројатно сега многу работе околу градењето на даночните пирамиди и целиот тој сутилитет на градење на тој процес, како даноците се испумпуваат од државата, ви е многу појасен. Од тие причини и ние го сместивме овој интервју во овој блок на емисии во Центар, сметајќи дека на овој начин ќе дадеме многу поголема светлина и јаснотија на целиот тој процес, како се градат и даночни пирамиди и како функционира тој систем во Република Македонија.